За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите мароканско пилешко со неколку вида зеленчук. За подготовка на ова јадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. Пиле од 1 килограм, 25 грама путер, половина килограм домати, 70 грама морков, 400 грама конзервиран граф, 120 грама кромит, 50 грама зелени маслинки полнети со пиперки, 1 лимон, 150 милилитри бело вино, 2 чешниња лук, масло за јадење, хималајска сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење 80 минути и истото ќе ве чини околу 370 денери. Главицата кромид ја сечкаме на резанки. Ја ставаме да се пржи на загреано масло во тенџере на оган. Пилето го сечеме на парчиња. Испржените резанки и кромид со лажица решетка ги вадиме од тенџерето. Ги ставаме во чинија. На преостанатото масло ги ставаме парчињата пилешко да се пржат. Доматите ги сечкаме на кришки. На кришките домати им ги отсекуваме лушпите. Парчињата пилешко ги промешуваме во тенџерето за да се запржат од сите страни. Потоа во тенџерето ги враќаме испржените резанки и кромид. Го налеваме виното. Откако ќе изврие, ситно ги сечкаме чешнињата лук. И додаваме во тенџерето. На крупната страна од рендето го рендаме морковот. И него го додаваме во тенџерето. Потоа ги додаваме кришките домати. И конзервираниот граф го додаваме во тенџерето. Ги додаваме маслинките. На ситната страна од рендето рендаме кора од лимон. Ја додаваме во тенџерето. Го додаваме путерот. Посолуваме со хималајска сол. Наросуваме мелен црн пипер. Промешуваме и налеваме 100 мл вода. Го покриваме тенџерето со капак и вариме 1 час на умерен оган. Откако месото ќе се свари, го тргаме тенџерето од оган. На чинија за сервирање ставаме 2 половинки предходно сварен компир, потоа сервираме од мароканското пилешко. Декорираме со лист макдонос. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 80 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Траминец со златно-жолта боја и нагласен мускатен мирис од мешавина на цветови, зачини и овошје. Се служи на температура од 10 до 12 степени.